Добро вечер. Ако утро во го колневте алармот и работните обврски, еве ви вистинско време и место да заборавите на сите грижи, ама да ги одморите и вашите уши, богами и очи уште со првиот прилог. Ако деновиве низ Скопје ви се пристори дека ја гледате Анджелина Джоли на соседната маса, немојте да кревате паника, ама во секој случај земете и автограм на Натали Гал. Девојката ја доби главната улога во спотот на Big S Адреналин. Таа е познат топ модел, тој е македонче, спотот е одличен. Единствените момци, Made in Macedonia, кои својата работа сериозно си ја сватија и кои знаат дека ако сакаш светот да те сака и почитува, мора да звучиш светски, светски да изгледаш и да имаш светски манири. Big S Адреналин повторно по светски терг создаваат нов спот. После првиот, холивудски. Од денеска го снимаа својот нов спот за Destroying Angel. И пак ќе биде холивудски, ама овој пат Холивуд е донесен во Скопје. Девојката која досега имала улога во Сексот и градот и Вол Стрит и со ревии на Шанел, Кавали, Прада, Гес, Дизел, Александр Маквин, сега ќе се прошета низ скопските улици, а пристигна денеска. While we were driving in the car, there's all these little churches and the statues of lions. I love those. I was like, oh my god, I wish we could have those back, you know, in the US. And yeah, churches are everywhere, and the city is so historical. It's old. You can see these old buildings, and you can feel the history, and you just want to stop, and you want to know more. It's beautiful. Со усните и ставот безобразно многу подсетува на Анджелина Джоли. Има 26 години, а се вика Натали Гал. Таа во спотот ќе биде Destroying Angel. Е, а машката улога ќе ја има наш македонец. Кој е сретникот? Ќе дознаете наскоро.